Изгубив 10.000 евра пред неколку месеци. Иако многу луѓе ми викаа дека би паднале од депресија ако тоа им се случи, мене ми требаше само еден ден да се помирам со тоа. Во ова видео ќе раскажам како се стекнав со таа способност. Ако сте прв пат на овој канал, ова е трето од 5 видеа за настани кои ми го промениле животот. Остане до крај, ќе биде јако видео. Здраво, пријатели! Кај што претходно кажав, изгубив 10.000 евра пред некој месец кои ми беа инвестиција и потенцијално би вределе 100.000 евра. Да е ситуацијата полоша во тој период баш и немав некои активни примања, а се фокусирав на финансии и со тоа практично паднав во така наречен банкрот. Ситуацијата доста лесно ја поминав, а луѓето околу мене ми кажуваа дека со тоа би паднале во депресија и би ми било многу тешко. Мене не ми беше, поминав лесно низ тоа и тогаш сватев дека имам способност кој не има секој, а знам дека може да има. Затоа сакам да го споделам тоа искуство за да експериментирате и вие, да видите дали функционира за вас и вие да имате таа способност во животот. Приказната почнува кога имав 15-16 години. Бев втора година средно и бев во врска со една девојка која бев многу заљубен. Бев заљубен онака целосно, тинејџерски, сосема невино. Беше забавна и убава врска во која имавме многу нови моменти и многу убави искуства. Беше се што сака во тоа време и живеев како во облаци. Но како и повеќето средношколски врски, таа заврши. Заврши на незина страна, на моје големо неверување. До тој момент во мојот живот немав доживеено поголема загуба, ниту на близок човек, ниту на нешто што повеќе ми значи. Големината на загубата, споредено со мојата способност да се носам со незе, беше далеку поголема. Во тој период ги прашував луѓето што да правам и како ја се носам со таа болка. Повеќето ми даваа многу сличен совет. Излегувај, пи, забавувај се, прај што праиш, само не седи со болката. Во тој период направив нешто што беше нетипично за мене. Решив дека не сакам да бегам од болката и дека ако треба ќе се седам дома и само нека ме боли. Тој го правев. Седав дома. Се социализирав нормално, но не повеќе од вообичаеното. Но кога бев дома и кога седав и кога зјапав во една точка, имав огромна болка во себе си. Не знаев некоја посебна техника. Само знаев дека не сакам да бегам од болката и сакам да седам со таа болка се додека не помине. А знаете како е од тие моменти. Делува како никогаш да нема да помине. Така поминаа 6 месеци. Ми делуваа подолго, но 6 месеци беа релативно краток период. За тоа време успеав да ги испуштам негативните чувства поврзани со таа врска. Бев слободен од било што негативно ме асоцираше со тој период од мојот живот. Од денешна перспектива тие беа најклучните месеци во мојот живот. Биќе во целата таа болка почнав да си поставувам прашања кои не сум си ги поставила порано. Прашања типот кој сум јас, што сакам во животот и слично. Но највеќе од се стекнав со емотивна сила и знаење како можам да се носам со било која потешка ситуација во мојот живот. Понатаму во животот имав и други тешки ситуации. Некои луѓе смртта ги земаа, некои едноставно текот на живот. Имаше и други материјални работи и други ситуации кои сепак си носеа своја тежина. Иако во сите имаше болка, сепак не беа толку тешки затоа што знаев како да се справам со нив. Тој пристап денеска имам убаво чувство спрема сите луѓе, врски и настани кои навидум делуваат лошо. Среќен сум и благодарен што сите тие ми донеле одредена лекција или поука и го збогатиле моето искуство на животот. Да ја заокружиме приказната за 10.000 евра. Кога дојде таа случка во мојот живот, ја веќе бев спремен. И имав емотивната сила и знаење како да се носам со сето тоа. Исто така не се плашев за моето преживување и бев ослободен од идентитетот за парите. За последните две ќе збориме во некое наредно видео, а во ова видео малце повеќе за помирувањето и прифаќањето. Ајде да ги разјасниме тие малце повеќе. Сакам да кажам некои работи кои како идеи можат да вознемират некои луѓе. Ако ти си еден од тие луѓе, однапред ти се извинувам, ама те замолувам да ги разгледаш овие идеи, затоа што верувам дека ќе ти се најдат во животот. Ова е вистинска приказна. Еден човек отишол да се лечи во центар за депресија. Неговата причина за депресија претходно имал 200 милиони, а сега имал 20 милиони. Колку од вас би биле среќни со 20 милиони? Тоа што повеќето би го уживале, тој човек го пати. Имаме многу очекувања. Очекуваме дека денес ќе е сончево за да одиме на излет, дека ќе имаме покачување на работа или добри оценки во нашето образование, дека партнерите ќе бидат со нас цел живот, дека блиските нема прерано да ни починат.
Знам дека не е лесно ова да се чуе, но ми ја разбирате поентата. Си ги патиме нашите очекувања како што милионерот си ги пати своите милиони. Ова на прва може да делува малце обесхрабрувачки, но вистината е сосема обратно. Кога ќе видиме дека ние си ги правиме очекувањата, можеме и да сватиме дека ние имаме моќ над нив, на тоа како се чувствуваме, а тоа сепак е многу убаво чувство. Не кажувам да немате очекувања. Нормално е да се очекува. Само знаете дека тие очекувања сами сме си ги изградили. Затоа што после, кога ќе дојде моментот на распаѓање, кој доаѓа за се она што е живо, ќе можеме полесно да ги оставиме и да се помириме со нив. Ќе знаеме дека патењето доаѓа од нашите очекувања, а не дека Господ, животот, другите прават некоја завера против нас и намерно сакаат да направат лошо. Како што најчесто се чувствуваме во такви моменти. Без разлика дали денеска врне и тоа ни ги расипало плановите, или пак нешто потрагично ни се случило во животот, сепак ние поминуваме низ еден процес на помирување и прифаќање. Процес преку кој нашата слика за реалноста се изедначува со вистинската реалност. Постојат 5 фази низ кои поминуваме кога нешто трагично ќе ни се случи. Шок и неверување, гнев, трампање, депресија и на крај прифаќање. Со негување на свесност и сознање дека ова е процесот кој на крајот завршува со прифаќање, можеме да поминеме низ сите овие фази полесно и побрзо. А чим поминеме еднаш свесно, тогаш секој пат ќе ни е се полесно и полесно. Дури ако во животот се вежбаме да прифаќаме работи, тогаш возможно е од неверување директно да скокнеме во прифаќање и со тоа да заштедиме многу време и енергија. Битна работа е дека при секоја загуба има одредена количина на болка која секако треба да ја поминеме. Да кажеме дека треба да се ослободиме од 100 единици болка. Од нас зависи колку брзо се ослободуваме од тие. Ние можеме тоа да го направиме брзо и да се ослободиме од многу единици за кратко време, а можеме да го должиме тој процес и да трае практично вечно. Затоа што многу луѓе запаталуваат болката и таа останува со нив цело време. Иако можеби тоа не се осеќа, но сепак таа останува во нас. Ако го поминеме овој процес за еден ден или еден час, тоа не значи дека ние не се грижиме или не ги сакаме личностите или ситуациите од кои се ослободуваме. Баш напротив, со ослободена болка ние многу поборо се чувствуваме за нив. Многу ми е жал кога многу луѓе кога ќе доживеат некоја загуба, да кажеме раскинување на одредена врска, не си дозволуваат да поминат низ процесот на болката за да закрепнат. Туку одма после тоа или влегуваат во нови врски, или се затвараат. Ако влегуваат во нови врски, најчесто тоа се многу слични луѓе на старите партнери или се сосема спротивни. Во секој случај, таа привлечност не доаѓа од искрена желба за другиот човек, туку само како реакција на старата врска. Примеров е за врски, но важи за секоја загуба. Важи за секој човек, но посебно сакам да го истакнам за мажите. Знам многу мои другари кои никогаш не си дозволиле да ги боли, под изговор дека треба да бидат силни. Сакам да ви кажам, не мора на никога кажувате, не мора никој да знае, но дозволете си време и простор да поминете низ болката од било која ситуација во вашиот живот. Тоа е вистинска сила, а не да глумиме јаки кога внатре се случува хаос. Како во пракса ова да го направиме? Веројатно најголема полука на ова видео е кога имаме болка да не бегаме од незе, туку да останеме во тоа психолошко место, за да може да се помириме со незе да ја надминеме. Но знам дека практично е тоа доста тешко за многумина. Но втората, најдобра опција е да ги зголемиме спорите активности во нашиот живот, а да ги намалиме брзите активности. Кои се брзи и спори? Брзи се оние кои за кратко време примаме многу информации во нашиот систем. Сега ќе набројам некои од нив, но имајте на ум дека се различни за секого. Тоа се видеоигри, дрога, алкохол, шопинг, социјални мрежи, претерана социјализација, секс или работа, или било што и да користиме за да избегаме од реалноста. Со спорите активности исто примаме многу информации во нашиот систем, но му даваме доволно време за да можеме да дишиме. Тие може да бидат прошетки, поминување време во парк, природа или планинарење, спорт, читање книга, слушање музика, цртање, пишување, дури едно просто седење на клупа некаде. А убаво би било и ако внесете и медитација во вашето секојдневие. Се во ова е генерализација. Нека било која од двете категории што ги набројав не може да ги злоупотребиме како активности. Работата е зошто тоа го правиме.
Поентата е да си дадеме доволно време и простор да го заокружиме целиот процес на болката, бидејќи какава и да е, таа евентуално ќе заврши. Нешто што сум го стекнал како искуство во мојот живот е дека тие случаи се случуваат со некоја причина. Има нешто што сакаат да не научат. Тие се како аларми, знаци, сигнали од самиот живот кои ни укажува дека некаде не живееме во склад со реалноста, туку во нашиот замислен свет. Изборот е наш. Дали ќе го игнорираме тој сигнал и ќе се травматизираме и смалуваме, или пак ја прифатиме пулката што сака да ни ја покаже и ќе живееме подобар и послободен живот. Не е поента да се плашиме од лошите, туку да градиме способност да се носиме со нив кога евентуално ќе дојдат. Да ги пречекаме спремни, да им дозволиме да не научат тоа што сакаат да не научат и да продолжиме во следните авантури. Дали вие сте имале некоја тешка околност во животот која сте ја искористиле за ваш раст? Ако сте прв пат на овој канал, погледнете ги другите видеа, а убаво би било да не поддржите со subscribe. Не, знаете што сакам да кажам. Тоа копчето црвено шет заедно со тоа звончето за да постигнеме 10.000, 100.000, 1000 следачи. 1000 следачи, за да имаме забавна содржина, да можеме да продолжиме да тераме на овој начин. Се гледаме во наредно видео.